Договорот за започнување на новиот циклус на форумско буџетирање за 2017 година, кој се реализира преку форумот во заедницата, изнесува 825.000 денари. Денеска официјално беше потпишан од страна на градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски. Со тоа ќе започнат активностите за реализирање на буџетскиот форум, а сите заинтересирани граѓани имаат право да учествуваат на форумот кој ќе започне од крајот на септември, а ќе трае до месец февруари. Тоа значи вклучување на граѓанската заедница, како што имавме и досега на два пати или на повеќе пати организирано форуми, да граѓаните се вклучат во целокупниот буџетски форум многу повеќе и многу потранспарентно. Овој форум ќе се реализира од крајот на септември, значи од први, односно од септември па до февруари наредната година. Очекувам и на овој начин ги поканувам сите наши сограѓани да се интересираат, односно да се вклучат што е можно повеќе, за да можеме буџетот за 2017 година што потранспарентно да го донесеме. Финансиските средства се обезбедени од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка. Преку реализација на форумот на заедниците ќе се придонесе за развој на општина Кочани во повеќе сегменти.